se nađeme vo e-училница. Јас сум оделенски наставник Николина Милевска од Обштинското основно училиште Кочораци над Куманово. Денес се наоѓаме на часот по математика за трето оделение со наслов Правоаголник. Ученици, очекувани резултати од часот се да препознавате 2D форма правоаголник. Да воочите дека правоаголникот е четириаголник со 4 прави агли и 4 страни кои што се распоредени во еднакви спротивни парови А и Б. Да умеете да нацртате правоаголник со помош на линијар, да го обележувате и да пресметате збир на должините на неговите страни, односно да пресметате обиколка на правоаголник. И на крај, да согледате примена на наученото во секојдневниот живот. Ке започнеме со трите ученици Симо, Мони и Джино. Тие сакаат да ни представат каде се во околината забележуваат форма на правоаголник. Симо прв, нашите таблети имаат форма на правоаголник. И нашите телефони, додава Мони. Телевизорот има форма на правоаголник, додава Джино. Вратата и некоја рамка за слика има форма на правоаголник. Некои слики над зидовите се во форма на правоаголник. Листовите од нашите тетрадки, како и самата тетрадка, имаат форма на правоаголник. Нашите долги линијари се во форма на правоаголник. Таблата е во форма на правоаголник. Штекер има форма на правоаголник. Знамето се досетува Симо. Да, не само македонското, туку и знамето на Европската унија. И знамето на Турција, додава Джино. На крај сите заклучуваат, сите знамења имаат форма на правоаголник. Ако знаеме дека нашето македонско знаме има форма на правоаголник, и ако доволно сме сигурни дека и нашата табла е во форма на правоаголник, лесно ќе можеме да го препознаеме правоаголникот во дадени низа други форми. Тоа е црвената форма правоаголник. Еве, од дадените форми го препознаваме веќе синиот правоаголник и го обележуваме со звездичка. И правоаголникот со зелена звездичка веќе го препознаваме. Овој црвен даден правоаголник ние ќе сакаме да го нацртаме и притоа да знаеме да го обележуваме. Секогаш должината ја обележуваме со А, а ширината со Б. Понекогаш должината може да е подолга од ширината, а може и ширината да е подолга од должината. Еве како во спротивно ги бележиме. Должина А, ширина Б и нејзината спротивна страна Б. Еве и друг модел каде што лесно може да воочиме две спротивни еднакви страни кај правоаголникот, должина А и ширина Б. Никогаш да не заборавиме дека правоаголникот секогаш содржи прави агли од 90 степени. Еве и други модели каде што може да воочите две еднакви спротивни страни, должина наспрема ширина. Задача. Да се обидеме да нацртаме правоаголник прецизно. Најнапред, знаеме дека сакаме да цртаме правоаголник со должина 10 см, а ширина 5 см. Ја цртаме должината од 10 см и веднаш потоа и ширина од 5 см. Притоа, за да сме сигурни дека помеѓу нив ќе има прав агол, го користиме триаголниот линијар кој што има прав агол и притоа се уверуваме во тоа. Ја цртаме уште еднаш должината од 10 см и уште една ширина B од 5 см. Успешно и многу прецизно нацртавме правоаголник.
Понатаму сакаме на нацртаниот правоаголник да ја измериме обиколката, собирајќи ги сите страни на правоаголникот или обиколувајќи го. Еве Симо веќе е сигурен во себе и знае што е тоа обиколка. Знам, кога ќе ги соберам сите страни, јас ќе го обиколам правоаголникот и ќе ја измерам целата обиколка. Како да запишеме? Можеме да запишеме на следен начин. Должина А плюс ширина Б плюс должина А плюс ширина Б. Со нивните димензии тоа би изгледа вака. 10 сантиметри плюс 5 сантиметри плюс 10 сантиметри плюс 5 сантиметри. Скупната обиколка ќе изнесува 30 сантиметри. Складно на тоа, некој може би сака најнапред да ги собере должините А плюс А, а потоа ширините Б плюс Б, обиколката повторно ќе изнесува 30 сантиметри. Браво и успешно! Джинопат, тој многу сака компјутерска технологија. Тој веднаш даде идеја и даде задача да се нацрта правоаголник на програмата Paint на својот компјутер. Таму ги пронајде алатките, го пронајде правоаголникот, кој што може лесно да се нацрта на компјутер. Браво и за Джино и програмата Paint. Може и вие да се обидете. Симо пак, за да го нацрта македонското знаме полесно и попрецизно, тој најнапред се запраша. Колку оскена симетрија има правоаголникот? Се досети веднаш, знаејќи дека оскена симетрија го преполовува правоаголникот на идентични две половини, тој веднаш знае дека правоаголникот има две оски на симетрија. Потоа, сакаше да го изработи знамето на татковината од картон, прецизно нацрта правоаголник, ги обележа оските на симетрија, ги додаде и диагоналните линии и така многу прецизно и полесно го нацрта и обои македонското знаме. Браво! На крај, да измериме обиколка на тепих во детската соба, така што ќе ги собереме неговите страни. Најнапред тепихот ќе го измериме и можеме да го тоа изработиме во метри или во центиметри. Еве најнапред црвениот тепих е обележан дека има должина 1 метар и ширина 2 метри. Обиколка да се пресмета на тепихот би изгледало А плюс Б плюс А плюс Б, 1 метар плюс 2 метри плюс 1 метар плюс 2 метри, скупната обиколка на тепихот ќе изнесува 6 метри. Еве го и складниот начин на пресметување, должини плюс ширини. Обиколката повторно ќе изнесува 6 метри. Ако друг вид на тепих со исти димензии, но овој пат запишани во центиметри, едноставно би било да се пресмета обиколка изразена во центиметри. 100 центиметри плюс 200 центиметри плюс 100 центиметри плюс 200 центиметри, обиколката изнесува 600 центиметри или еднаква на 6 метри. Еве го и складниот начин каде што ќе се соберат најнапред должини, а потоа и ширини, но изразени во центиметри. Овој пат научивме дека и 6 метри е еднакво на 600 центиметри обиколка. Успеа Симо! Браво! Ученици, ви благодарам на вниманието и до гледање.